Денеска е 7 септември, денот на ослободувањето на Кавадарци. Кавадарци е ослободено на овој ден 1944 година. Неколку збора за самото ослободување на градот. Со формирањето на првата македонска дивизија во село Шешково, НОБ на Македонија презеде низа акции против окупаторот на повеќе места. Во овие денови, во септември 44-та, интензивирани се сите борби. По успешните борби против бугарскиот окупатор кај селата Крњево и Барово, Деветата македонска бригада својот победоносен од го насочи кон Кавадарци. Неколку дена пред самиот почеток на нападот, согласно препораките, а со цел непотребно да се пролева крв, пред веќе одбројаните денови на фашистичка Бугарија, штабот на Деветата бригада направи обид за преговори со окупаторската војска, која не ги прифати условите на нашата војска. Затоа Деветата бригада веднаш се подготви за напад на Кавадарци и на 7 септември во раните утрински часови се упати кон градот. Исплашени од успесите на Народноослободителната војска и присуството на единиците на Првата дивизија, бугарската војска без борби го напуштила Кавадарци. Во попладневните часови, борците на бригадата навлегуваат во градот, каде биле масовно пречекани од граѓаните на Кавадарци. Бил организиран митинг на кој присуствувало скоро цело Кавадарци, а на митингот говореле Најдо Стаменин Орлов, командант на бригадата, и Ристо Стојанов Железни. Инаку, долгоочекуваната слобода, населението од општина Кавадарци ја плати многу скапо. Загинале 333 борци и жртви на фашистичкиот терор, од кои тројца се прогласени за народни херои, а беше голем и бројот на ранетите борци, од кои многумина останаа трајни инвалиди за цел живот. По тој повод денеска се сеќаваме на тие славни денови од 44-та. На споменикот на револуцијата, кој се наоѓа на градскиот плоштад, денеска цвеќе положија градоначалникот на општина Кавадарци со делегација на Советот на општина Кавадарци, потоа делегација на Сојузот на борците на општина Кавадарци, делегација на Социјалдемократскиот сојуз на Кавадарци, делегација на пензионерите на општина Кавадарци, Здружението на пензионери, делегација на ветерани од борбите од 2001 година, делегација од културни институции на општина Кавадарци, делегација на локалниот клуб на млади на Социјалдемократскиот сојуз на Кавадарци и други граѓани кои денеска се сетија на славните денови од 44-та година.